Добрата исхрана во детската возраст е клучна за превенција од болести во зрелите години, што појадуваат и ручаат децата кои ги посетуваат детските градинки. Надлежните велат дека според насоките од Републичкиот завод за унапредување на домаќинството, се трудат оброците да содржат здрава храна, во која овошјето и зеленчукот ќе бидат застапени во доволни количини. Според инструкциите од Републичкиот завод за домаќинство, се предвидува житариците и другите производи да бидат присутни во исхраната на децата, месо, риба, јајца, млеко, производи од млеко, бирливи масти, зеленчук и производи од зеленчук, овошје и производи од овошје, шекери и концентрати и зачини. Сето тоа е во количина според нормативите кои се предвидени во оваа листа. Можам да кажам дека децата добиваат многу квалитетна храна во градинките. Месечно се изработуваат листи со предлози за јадење. Во нивното составување учествуваат луѓе од повеќе области. Листата ја изработува комисија, чиито председател е нашиот стоматолог, медицинската сестра е нејзин заменик. Имаме представници и од воспитувачите, и од негователките од најраната возраст. Работејќи ја листата, оваа комисија во соработка со мене и со готвачот, секогаш ги запазуваме критериумите кои што се дадени од Републичкиот завод за унапредување на домакинство. Храната гледаме да биде разновидна и мислам дека во тоа успеваме. Како изгледа листа за јадење, на пример во петок? За појадок децата добиваат пасирани кори со изварка и јогурт. За првата ужина во 10 часот имаат овошје. За ручек се служи вариво леќе и задолжително салата. А за втората ужина во 14:30 часот децата добиваат кифла и сок или пак пудинг или сутлијач. Чајот е задолжителен за време на појадоците. Постојано се воведуваат новини, како неодамнешните, а тоа е за време на оброците да се служи пченка и тиква. Листите на планирани јадења можат да се дополнуваат и со предлози на родителите. Пред почетокот на секоја седмица листите се истакнати на јавни места во сите детски градинки, тоа и листата за децата од јасли, значи до 2 годишна возраст, имаме посебна листа за децата од градинка. Во листите се содржи секојдневно зеленчук, овошје, сокови, тоа го правиме или како прва ужина во 10 часот, некогаш е проследено како десерт со ручекот. Имаме комплетна овошна ужина од банана, потоа кога се некој друга, да речам, кифла, тоа е проследено со овошен сок, со сите ручеци има салата. Во Хрватска, на пример, со новите стандарди за исхрана во предучилишните установи, се воведува интегрален леб, исклучени се смоките како ужина, а се воведуваат овесни снегулки и сушени сливи, а се служи и домашно подготвена лимонада.